Во твојот свет има многу љубов која треба да се сподели. Во твојот свет има безброј можности. Во твојот свет никогаш не си сам. Твојот свет се луѓето што ги сакаш. Зборувај по пониски цени, намалени до 33%. Одбери три броја и разговарај опуштено. Твојот свет, твоите омилени броеви. Новата придобивка од Космокарт. Придобивка за сите.